Пред да дојдете по МВР, оваа институција важеше како центар за најголеми политички злоупотреби од прислушкување до местење избори. Спроведовте повеќе реформи, гледавме повеќе акции на терен кои доведоа до тоа Македонија да биде прогласена за најбезбедна земја од страна на глобалниот индекс за мир. Може ли да сумирате овде низ каква трансформација помина полицијата, какви реформи беа направени, особено минатата година, и може ли конечно да се каже дека полицијата е во служба на граѓаните и нивната безбедност, а не на политиката, како што беше некогаш? Благодарам. Почитувани присутни, заменици министри, почитувано раководство на Министерството, почитувани представници на Министерството за одбрана и армијата, ценети професори. Навистина, ова е една од темите која што заслужува и треба секогаш да заслужува сериозно внимание, заради тоа што безбедноста, одбраната, генерално целиот тој круг е базата за развој на секој едно општество и е добро да ја користиме секоја прилика за да можеме да разговараме токму на овие теми во делот на безбедноста. Затоа што во ниту еден случај не е дозволено безбедноста и одбраната да бидат актуелни само во моменти на криза. Од различни причини тоа се правело во минатото, меѓутоа ова го упатувам како порака заради тоа што токму кога е криза, ние треба да видиме што значи безбедноста, одбраната, системот за заштита и така натаму. Кога говориме генерално за реформите кои што ги направивме во МВР, добро е да се вратиме назад, иако многу од луѓето не милуваат или укажуваат на тоа дека не треба да се враќаме назад. Меѓутоа, ние треба да се вратиме назад за да видиме каде бевме и со што се соочуваме во тој период, ако сакаме да ги видиме реформите и напредокот кој што сме го направиле. За жал, ако погледнеме во тој период 2015, односно 2017 година, Министерството за внатрешни работи беше со историски најниската доверба која што има граѓаните, некаде околу 23%. Второ, беше период во кој што имавме една сериозна афера за прислушување на некаде повеќе од 22.000 граѓани, сериозна злоупотреба на човековите права. Понатаму го имаме настанот во собрание на 27 април, кој што никако не сме да се заборави, во кој што исто така се упати една сериозна порака за реформи. И еве четвртата работа која што сакам да ја споделам е транспарентноста на институцијата. Институцијата беше една од најзатворените институции во државата. Ова се параметри низ кои што можеме да цениме дали биле неопходни реформите и второ што е тоа што сега е направено во овој период. Мислам дека ова сето што го кажав како податок, можам да набројувам уште низа на такви податоци кои што представува сериозен проблем и кои што ни беа обврска за да направиме сериозна реформа во изминатиот период. Една од клучните реформи беше реформата на безбедносните служби и следењето на комуникациите. Тоа беше реформа која што за прв пат се направи така коренито, се со цел да не можеме да го доведеме системот да биде некако под притисок на властите и во злоупотреба на човековите права. Генерално се работеше изминатиот период на градењето на довербата во институцијата преку полиција која што е блиска со граѓаните, партнер со граѓаните, да се зголеми транспарентноста и во овој период ќе видите дека сите анализи, сите податоци покажуваат дека сме со доверба повеќе од 65%, веќе неколку години наназад, околу институција која што една од трите најтранспарентни институции во државата е во овој период и така натаму. Кога говориме конкретно и низ параметри и податоци за тоа како напредува ефикасноста на полицијата, генерално работењето на полицијата, таа може да се мери низ два сегменти. Едниот е намалување на вкупниот криминалитет во
државата и второ, ефикасноста на полицијата во откривањето на кривичните дела. Тие се двата параметри кои што се клучни за да можеме да правиме оценка. И ако говориме за 2023 конкретно, ние имаме намалување некаде за 8% на вкупниот криминалитет во споредба со минатата година. Минатата година тоа беше 6% и тогаш беа најдобри резултати во последните 30 години, тоа и денеска. И зголемувањето на ефикасноста е 4% за ова година во споредба со минатата година. И тоа беше тенденцијата на раководството, да се постават работите на добра основа, да имаме напредок во делот на намалување на криминалитетот, зголемувањето на ефикасноста. Инаку морам да издвојам два сегменти во борбата против организираниот криминал, пред се борбата против недозволената трговија со дрога и оружје, која што бележи исклучително добри резултати во 2023 година. Разбиени се некаде 13 организирани криминални групи за трговија со дрога и со оружје. Во делот на корупцијата, за која што често говориме, меѓутоа ако не ги споделиме податоците, ние нема да ја градиме таа перцепција за борбата против корупцијата. Имаме зголемување на ефикасноста некаде за 50%, поднесени кривични пријави за 127 лица и имаме причинета материјална штета некаде околу 6 милиони евра, исто така само за периодот од 2023 година. Инаку, сето ова бараше многу реформи и во делот на човечкиот потенцијал, меѓутоа и во стварањето на услови за работа на полициските службеници. И тука можеме да говориме и за 80 реконструирани објекти на полицијата по најнови стандарди во изминатите години, за градба на 4 нови објекти, 2 капитални објекти кои што се исклучително важни за безбедноста, ИКТ центарот во Прилеп и новата форензичка лабораторија, кои што се најсовремени и кои што нудат нов пристап во делот на истрагите, целосно променет информацијскиот систем за внатрешна комуникација и за можност создавање за интероперабилност. Да напоменам, системот беше од 80-та година, сега имаме сосема нов изгледен систем. Да напоменам, за прв пат во историја на современата македонска држава можност со градење на капацитети за гасење на пожари од страна на хеликоптерската единица. Прв пат во последните 30 години можност за медицински транспорт, исто така преку обезбедени средства. Ако правам компарација 2017 година и денеска, од вкупниот број на воздухоплови во тој период, само еден во функција, денеска сите во функција со навистина еден силен капацитет, зголемување на човечки потенцијал и така натаму и така. Не сакам да го узурпирам времето, меѓутоа, ако сакаме да говориме за реформите, за напредокот, за резултатите и така натаму, сигурно дека ќе ни треба едно работно време за кое што можеме да разговараме. Мислам дека и тоа би било малку. Благодарам.